да направиме споредба што во Република Македонија е направено во предходните 20-25 години во делот на поддршката на економијата. Имавме еден концепт пред 15-тина години, кој што беше концепт за странски инвестиции, или само да ве подсетам така наречената тајванска приказка, во која што се имплементира, односно се поднесува инвестициони програми и при тоа се делеа одредени средства, а резултатот од тоа беше програмите никогаш не беа спроведени, средствата никогаш не беа вратени и конечно ги платија граѓаните на Република Македонија. Вториот обид беше овој што се случуваше предходните 6-7 години. Тоа беше детерминиран обид да се помогне на странски инвеститори, во кој што, значи, се направи одреден исчекор, има одредени резултати, но ние мораме да ги кажеме транспарентно аргументите и бројките. А бројките се следните. Потрошени се во таа програма 225 милиона евра, во најголем дел потрошени се средства за маркетинг, за кампањи, за роучоа, за шетање и за разни други активности. Во еден добар дел се потрошени и корисно за правење на безцарински технолошки индустријски развојни зони. Меѓутоа, резултатот е поддржани се само 23 компании. Од тие 23 компании, само 19 работат во моментов, иако се правеше пиар и слика во јавноста дека станува збор за многу компании, дека станува збор за многу вработувања, дека станува збор, значи, за една масовна акција. Не, вистината е 23 компании, од кои 19 активни. Во тие 19 компании запослени се околу 20.000 вработени. Меѓутоа, тие 20.000 вработени, трагичната бројка е што само 6-7.000 од нив се прво вработени. Сите останати се превземени од останатите компании во Република Македонија, со што е креирана нелојална конкуренција. Во тој смисол, сакам да кажам дека тоа беше основата од која што новата влада почна да размислува за какви економски мерки треба да се направат, кои што ќе дадат конкретен и целопфатен резултат. При тоа, кога зборувам за предходните 5-6 години, морам да напоменам дека и начинот на кој што се доделувале субвенциите према странските инвеститори беше крајно нетранспарентен. Тоа беше начин кој што беше дискреционен како право на министрите за странски инвестиции и како влада, на затворени седници на влада, да носат одредени бенефиции кои што биле различни за сите компании. Изговорот дека тоа било правено од причина да не се ствара конкуренција, односно да едни со други не знаат што се прави, мислам дека е само изговор, бидејќи второто име на дискрецијата секогаш се вика корупција. Затоа, тоа беа основите од кои што ние тргнавме во размислување на креирање на новите мерки. Што се новите мерки? Тоа беше прашањето и ќе се задржам на нив најмногу. Новите мерки се пред се транспарентни. Значи, тие се направени по одредени критериуми. За да не ни се случи сценариото во кое што ќе финансираме желби, ние рековме дека ќе се финансираат резултати. А резултатите ќе бидат, значи, детерминирани со работењето на компаниите. Значи, субвенциите и помошта на сите компании ќе биде откако тие ќе покажат резултати, а основа за тоа ќе биде поднесената завршна сметка, која што ќе биде ревидирана од овластена ревизорска куќа. Тоа значи ќе биде доволна потврда дека компанијата направила веќе одреден резултат и од тука натаму ќе добие право да биде поддржана. Кои се компаниите кои што ќе бидат поддржани? Нема разлика помеѓу македонски и странски инвеститори. Сите тие се македонски компании, регистрирани во Централниот регистар на Република Македонија, сите тие се компании кои што имаат само различно потекло, односно нивните собственици имаат различно државјанство, ние така ги третираме. И македонските компании, рамноправно како и странските компании, ќе бидат поддржани. Многу е битно и важно да кажеме дека мерките кои што ќе се направат, ќе бидат врз база на два предуслова кои што сите компании ќе треба да ги исполнат. Првиот предуслов е за секоја компанија да се кандидира да биде поддржана,
основно е мора да покаже раст во тековната фискална година во споредба со просекот од предходните три. Да бидам пластичен и прецизен. Значи, завршната сметка што ќе ја дадат во февруар месец за 2017 година, доколку во 2017 година прикажат пораст на приходите, не на профитот, на приходите, во споредба со 16, 15 и 14 просек, таа компанија го исполнила првиот предуслов и вториот предуслов е да не го намалува бројот на вработени. Значи, немаме ние причина да финансираме и да помагаме компанији кои што се во лоша состојба и компанији кои што намалуваат број на вработени. Практично, таквиот пример го видовме во Македонија. Страшни пари оваа држава и овие даночни обврзници потрошија во Охис, во Стаклара, во Газела и така натаму, и тие пари никогаш не се вратија и тие компанији никогаш не оживеа. Затоа, значи, ќе ги поддржиме здравите компании и тие здрави компании ќе направат раст и на сите останати компании кои што работат и соработуваат со нив. Основните услови кои што внимавам на времето, па затоа погледнувам. Значи, основните услови кои што треба да, значи, основните столбови по кои што ќе бидат поддржани се следните. Секој кој што ќе даде плата и ќе создаде ново работно место, а ќе даде плата 50% повисока од минималната плата, или пластично кажано, ако е минималната плата 12.000 денара, 50% над тоа е 18.000 денара, или даде плата над 300 евра нето, ќе добие поврат од 20%. Првата идеја беше 10, сега го подигнавме тоа на 20, за да биде поатрактивно, 20% од нето платата назад. Но еден предуслов е да не се создава нелојална конкуренција на пазарот, а тоа е да 80% од вработените ќе бидат, значи, ново вработени, значи или завршени од образовниот процес, што туку завршени, или ќе бидат најмалце 3 месеци без работа во заводот за вработување. Секоја компанија која што ги задоволува првите два предуслова ќе добие 10% назад од инвестициите. Секоја компанија која што е извозно ориентирана ќе добие дополнителни 10%.